Слабата заработка поради погрешните мерки и политики ги брка земјоделците од нивите. Само 20% од храната и суровините во преработувачката индустрија се произведуваат дома, а за 80% сме увозно зависни. Една од причините зошто Македонија е закотвена на дното во регионот по раст на бруто домашниот производ, и според проекциите на ММФ и според Светска банка, е тоа што премногу се подпираме на увозот. Бизнисот алармира дека државата од извозник стана увозно зависна држава и затоа се необходни конзистентни мерки. Се наоѓаме во фантастично тешка состојба. Односно, 80% од храната и од суровините кои што учествуваат во прехранбената индустрија се увезуваат, а само 20% ги произведуваме сами. Тоа е исклучително тежок момент и тоа покажува дека не се преземани квалитетни и конзистентни мерки во насока на промена на тоа. Забелешките од Светска банка беа дека во време кога се намалени цените на нафтата и на храната, треба да се бараат мерки за да се зголеми земјоделството, оти Македонија има предност во смисла на достапност на земјиште. Според Георгиевски, за да се стимулира домашното производство, треба да се преземат чекори за субвенциите да стигнат на вистинска адреса. Бидејќи имате ситуација каде што се доделуваат субвенции секоја година во самото земјоделие, а кои што треба да резултираат практично со промена на овој на оваа ситуација, односно да расте производството на храна и на прехранбени суровини во нашата држава, а ние апропо имаме ситуација да доделуваме субвенции, а од друга страна се намалува производството на на прехранбени производи во целост. Инаку, растот на бруто домашниот производ во 2023 година беше само 1%. Проекцијата на ММФ за годинава е 2,7%, додека Светска банка очекува 2,5%. Двете институции очекуваат инфлација од 3 до 4% и предупредуваат дека дефицитот е на рекордно високо ниво.